Генералниот став на СДСМ и коалицијата во тие моменти беше да оваа година доделување на четвртоноемвриската награда почека и да новиот состав кој беше известно дека ќе биде избран за многу брзо, бидејќи реално се знаеше исходот на изборите, треба да почека и да новиот состав, односно новото формирана комисија за четвртоноемвриската награда, го одбери овогодишниот добитник на четвртоноемвриската награда. ВМРО-ДПМНЕ не е избра со доделувањето, односно гласањето за доделување на наградата, претпоставуваат од кои нивни разбирливи причини, исто тоа како што го правеа претходните години, бидејќи доделуваја награди по мерка нивна, а не по мерка на граѓаните и по заслуга на граѓаните. Она што можам да го ветам од новиот совет, од новиот состав, дека сигурно СДСМ, која ќе ја предводи општината заедно со коалицијата, ќе ги доделуваат наградите на најуспешните битолчани, понатаму по заслуги и по она што тие го допринеле во општина Битола, а не по тоа што го сработиле за една или за друга политичка партија. Со тоа ги охрабрувам сите битолчани од наредните години, кои навистина ќе творат за Битола, да се одважат, да се кандидираат, да поднесуваат предлози за кандидатури, бидејќи новиот состав на Советот на општина Битола и новиот состав на комисијата ќе ги доделува наградите на највредните и најзаслужните битолчани.